Со символичното предавање на карневалскиот клуч од градоначалникот на карневалџиите и официјално започнаа карневалските свечености во Струмица. Со овој чин, градот и формално им беше препуштен на маските, музиката и веселбата, означувајќи го почетокот на деновите исполнети со боја, креативност и традиција. Ние деновиве ветуваме дека ќе бидеме мирни, дека ќе има ред во Струмица и дека сите ќе бидеме насмеани, весели, разиграни и, како што си личи, сите да бидеме на нога. Многу ќе, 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 многу ќе станаа, но вечерва ќе ветиме една работа, дека таа една недела ќе има само позитивна енергија, многу насмевки, многу среќа, многу дружба, музика и да бидеме највесели. Ајде сега сите на нога! Градоначалникот изрази надеж дека годинашното издание ќе биде едно од најуспешните досега, потенцирајќи дека карневалот е препознатлив белег на градот и значаен туристички настан. Со предавањето на клучот на карневалџиите започнува карневалска недела во Струмица. Со тоа владеењето е во нивна раце, нормално, се до траењето на карневалот. Деновиве не очекува интересна програма организирана од карневалскиот одбор и нормално поддржана од општината. Се надевам дека оваа карневалско издание ќе биде едно од најуспешните. Во рамки на свеченостите беше одбележан и значаен јубилеј, 35 години изработка на карневалски маски на струмичанецот Цветко Багашовски. Тој истакна дека карневалот е неговата голема љубов и страст, а во изработката на рачните креации му помагаат и членовите на неговото најтесно семејство. Неговите маски со години се дел од препознатливиот лик на струмичкиот карневал. Сѐ со тоа го изработувам со задоволство, но меѓутоа не го изработувам сам, помош на мојата фамилија и ќе продолжиме и сѐ понатаму да работиме ова сѐ со голема желба. Карневалската еуфорија ќе кулминира во сабота со големото карневалско дефиле, кога маскирани групи од земјава и странство ќе продефилираат низ улиците на градот. Во недела пак, најмладите ќе бидат во центарот на вниманието на традиционалниот детски карневал. Струмица во наредните денови ќе живее во духот на карневалот, со насмевки, музика и раскошни маски што ја слават традицијата и креативноста.